Раритетниот олимписки спорт, гаѓање летечки мети, популарно именуван како гаѓање глинени гулаби, се практикува и во Република Македонија. Еден од главните виновници за овој спорт и за неговото развивање, секако е господинот Васил Христовски, кој што истовремено е председател на Комитетот за ловно стрелство при Ловечкиот сојуз на Република Македонија. Па, господине Христовски, ве молам, кажете ни го накусо календарот за оваа година и ако има одредени измени, би било многу убаво пред стрелачката сезона заинтересираните ловци, што се всушност и стрелци во оваа раритетна стрелачка дисциплина, да го знаат тоа. Па вака, Комитетот за стрелање летечки мети при Ловечкиот сојуз на Македонија на својата седница на 5 мај оваа година го донесе календарот за 2000-та година. На преварите ќе се одвиваат квалификациони на 3-6, каде што се поканети сите екипи, сите ловечки друштва од републиката да учествуваат. Минатата година надпреварите беа втопени воедно, мислам на регионалните. Дали оваа година ќе биде така? Од причина што трите региони нема подеднаков квалитет на надпреварувачи и екипи, оваа година комитетот донесе одлука да сите региони се надпреваруваат воедно и шесте најдобро пласирани екипи идат во финалето и во исто време и 10 поединци најдобро највисоко пласирани исто така идат во финале. Без разлика на тоа дали нивната екипа го освоила квантумот поени потребен за квалификации. Да, без разлика и од кој регион доаѓа. Значи шесте највисоко пласирани екипи идат во финале. Финалето ќе се одржи на 17.6. исто тука на стрелиштето Камник. Со учесно на тие шесте највисоко пласирани и 10 најдобро пласирани поединци. Што предвидувате? Што понатаму? Па оваа година календарот малку го закаснивме и околу набавката на амуницијата и измените што ги имаше, така да некои поголеми планови за оваа година немаме. Имаме Европско првенство во јули, але дали ќе успееме да стигнеме таму, да обезбедиме средства од спонзорство и така. Секоја година се појавуваат тешкоти околу набавката на амуниција, но вие секогаш успешно ја решавате, колку што јас тоа лично сум запознат со работите. Ви пожелувам и оваа година да ги решите тековните сладки проблеми успешно и да постигнете што е можно подобри резултати при организацијата на овие надпреварувања и при пронаоѓањето на нови таленти во овој раритетен спорт кој што ја представува Република Македонија на меѓународно ниво. Благодарам и воедно сакам да ги поканам ловечките друштва кои што досега не учествувале на овие надпревари да бидат поактивни и да се јават нова квалификациона надпреварување. Така со омасовување на спортот ќе дојдеме и до повисоки резултати. Пред неколку години имаше криза, како и во сите спортови, така и во овој спорт. Повторно замав, се надевам дека и овој ваш апел ловците ќе го сватат правилно и како што и досега ловечките организации биле расадник на стрелци во ова стрелачка дисциплина, тоа и понатаму ќе проложи. И јас се надевам дека така ќе биде. Благодарам на разговорот. Благодарам на вас.